И додека трае целата оваа новогодишна еуфорија, јас сакам само нешто многу кратко да ви известам. Во соработка со Телеком започнавме нов видео надпревар наречен Family Stars. Видеото што треба да го видите на каналот на Телеком, така да ќе ви го оставам во endscreens или ако сакате old school, само кликнете го единствениот линк во дескрипција кој ќе ви однесе до тоа што е надпреварот, што се добива со него, што треба да направите. Ви ветувам дека е одлична забава, ви ветувам дека е одлична, наградата и јас едва и чекам да видам што се имате вие да направите за нас. Сигурен сум во тоа дека ќе не забавувате, со видеата, сигурен сум дека ќе уживате во празниците, така да искористите ги овие моменти за да не снимете нешто за надпреварот. Како што реков, видеото ќе биде оставено во endscreens на ова видео и ќе биде оставено во дескрипција, кликнете каде сакате. Ви посакувам среќни празници на сите, останете на овој канал затоа што се дуваат многу видеа за празниците и исто така како што наспоменав многу пати, сигурно веќе сум ви досадив, Family Stars, Телеком, проверете што се случува, линковите ви се оставени. Среќни празници уште еднаш и ние се гледаме во следното видео. Чао!